За празниците подалеко од петардите, краткотрајно задоволство може да доведе до сериозни последици, па дури и траен инвалидитет. Први на удар се тланките кои директно страдаат од експлозивот во петардите. Експлозивното полнење на петардата може да предизвика сериозни здравствени проблеми. Еве, буквално ако се наоѓа во раката, може да доведе до сериозни повреди, да речеме, рани или изгореници, или пак во одреден степен и до откинување на сами сегменти од раката. Уште поголеми последици петардите оставаат на очите, и тоа дури и ако сте оддалечени од местото каде пука петардата. Ако дојде до пукање на петарда на 1 метар близина до очите, зборам за стандардните пиротехнички петарди, може да дојде до навлегување на честичките, баротните честички во окото, пукање на самото око, руптура практично на корнијата и десквамација на целото очно ткиво, со што ќе дојде до траен губиток на окото, губиток на видот и последиците се несогледеви. Од страна на СВР Штип, работат на подигање на превенцијата, но и откривање на нелегална продажба на пиротехнички средства, но и подсетуваат и предупредуваат. Неовластена употреба на петарди и пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и Кривичниот законник. Апелираме особено до родителите да не купуваат петарди и други пиротехнички средства на своите деца, бидејќи тие не се играчки, туку предизвикуваат сериозна опасност. Злоупотребата на петардите, освен за здравието, е ризична и за паричникот. Казните се движат од 200 до 500 евра за употреба, додека за продажба и трагување со нив казните се затворски, и тоа од 3 до 10 години.